На 11 август пред 34 години тогашниот состав на Собранието на Независна Република Македонија ги усвои државните символи, знамето и химната. Со закон беше утврден символот на државното знаме со црвена основа на која во средината беше насликано 16 кракото златно жолто сонце од кутлеш. Знамето беше едно од најпрепознатливите символи на независноста во следните неколку години и се до 1995 по одлуката да се измени и воведе знамето со 8 краци кои ќе се протегаат до рабовите. Државното знаме како символ низ годините наидуваше на оспорување и дебати, но со тек на време граѓаните го прифатија како свое и почнаа да се поистоветуваат со него како еден од најзначајните символи на една држава. Професорот Јоновски смета дека тоа е одраз на политиката пред се, но смета дека како символ државното знаме си го заземало своето место и денес е вистински репрезент на државата. Според анкетите кои тој ги спроведува на секои 3 години, граѓаните во последната деценија многу повеќе го уважуваат актуелното знаме од порано. Освен една, да речеме, група, како да ги наречеме тврдокорни, кои што никако не го прифаќаат денешното државно знаме и го нарекуваат со поготни имиња, тоа е дел од нашите символи, нашите државни символи. Државните символи ги пропишува државата. Ние можеме да имаме своји размислувања за нивната употреба, за нивната естетика, но сепак треба да имаме една почит кон тие символи и она што тие го представуваат. Текстот на Денес над Македонија од Владо Малевски и музиката на Тодор Скаловски како химна биле веќе во употреба, по референдумот за осамостојувањето на Македонија со закон била само потврдена со гласање во Собранието. Според хералдичарите, химната никогаш не била предмет на поширока дебата во јавноста, освен повремените предлози од одредени партиски субјекти на албанците во земјава за измени и додавање нови историски имиња. Ова донесување на химната беше чисто озаконување на она што веќе постоеше, така да тука нема некоја поголема промена. Истата химна е и до ден денеска и до сега е прифатена како символ, никој не ја спори химната, освен дел можеби од албанските деловите од албанската заедница, кои што во време на време доаѓа со изјави дека не чувствува како своја. Додека од страната од македонската, да речеме, македонската заедница, таа е прифатена, не познати некои одстапки. Државните символи беа усвоени по референдумот за независност од 8 септември 1991 година и донесувањето на Уставот во ноември истата година. Македонија со овие закони ја заокружи целосно државноста како нова, суверена и независна република со своји државни институции. Мирјана Давидовска, Сител телевизија.